Вандали синоќа ја искрешиле спомен плочата на децата бегалци во Скопје. Споменикот што ја симболизира Голготата на Македонците е осквернавен воочи најголемиот македонски празник, на што денес реагираа Здружението на децата бегалци Мирка Гинова. Денеска ја слушавме веста во Скопје, во паркот Жена Борец, кој на вандалски чин ја уништена од некои деликвенти, какви луѓе не знам. Затоа ние, прогонетите деца бегалци од Егејска Македонија, кои се 28 деца бегалци расејани низ цел свет, во светот. И тоа значи дека го осудуваме чинот. Сметаме дека ово злодело е најголемо нешто против егејската работа. Да кажеме една друга работа, дека за нас прогонетите, ова беше едно свето нешто кое се избира на посебни денови за одбележување на денот на граѓанската војна од децата бегалци. Поради ова, од Здружението од државата бараат итна реакција. Затоа, нека нашата власт преземе мерки да се најдат сторителите. Да не